Нов протест денес одржаа вработените во Македонски пошти поради состојбите во институцијата. Тие не зеле плата во законски определениот рок. Сѐ уште немаме земено плата и не знаеме кога ќе земеме плата во нареден период, поради тоа што немаме доволно финансиски средства за плата. Менаџерскиот тим нема одговор на прашањето кога ќе земеме плата, чекале некаков прилив, но кога ќе биде тоа, не знаеме. Синдикатот за нивниот проблем бара јавност, а до новата влада има барање. Македонска пошта кон новата влада да биде ставена како приоритет веднаш со самото формирање, да имаме итна средба со новата влада и да ги решиме состојбите во Македонска пошта. Вработените бараат ригорозни реформи, но не и партиски кадри. Нема повеќе да има во пошта 15 подружници, 15 директори, 1000 соработници. Нас ни требаат работници во технолошкиот процес, за да граѓаните бидат задоволни од нашите услуги. Нема да дозволиме како вработени повторно да ни донесуваат неспособни кадри и менаџери да ја менаџираат компанијата. На денешниот протест од синдикатот најавија дека состојбите во Македонски пошти се крајно алармантни, поради што по 7 јуни ќе биде спроведен штрајк.